Добар ден, почитувани. Вие следите најновата Телма амбуланта. Денешното издание го реализираме во соработка со клиничката болница Аџи Бадем Систина. Дали епилепсијата секогаш изгледа како драматичен напад? Може ли понекогаш да се крие зад кратко исклучување или загледување во една точка? Што навистина се случува со мозокот? Кои се тригерите и дали мора да постои напад за да се постави диагноза? Како да реагираме ако некој во наша близина добие епилептичен напад? Кои се можностите за лекување на болеста и дали лицата со епилепсија може да живеат целосно нормален живот или пак постојат одредени ограничувања? За сето ова денеска разговараме со доктор Марија Гашовска, невролог во клиничката болница Аџи Бадем Систина. Останете на Телма, а во текот на емисијата поставете и ваше прашање во програма. Дали секој епилептичен напад е видлив? Ова прашање денеска ќе ни го одговори гостинката која што со мене во студиото на Телма, тоа е доктор Марија Гашовска, невролог во Аџи Бадем Систина. Добар ден и добре дојдовте во Телма амбуланта. Најнапред појаснете ни што се случува точно во мозокот за време на еден епилептичен напад. Така. Мозокот е главната градба на мозокот ја чинат невроните или нервните кели и тие меѓу себе се добро умрежени во добра комуникација. Кога таа комуникација од одредена причина бива нарушена, тогаш тие избиваат синхроно, премногу заедно и тогаш се случува епилептичен напад. Тоа е функционално нарушување на мозокот, не е органско, најчесто не е органско, бива само лимитирачко, транзиторно и терминира после кратко време. И сега, ајде да појасниме какви се епилептични напади постојат. Не сите се видливи, бидејќи првата асоциација не е некој лице што паѓа на подот, телото му се тресе, потоа му се јавува пена на устата, но може епилептичниот напад да биде и невидлив? Може, да. Ова што вие го опишавте сега се така наречените големи напади, генерализирани напади, кога практично голем дел од мозокот учествува во ова избивање што го спомнав претходно и ние тоа го гледаме како оној класичен, драматичен и често за очевидците паничен епилептичен напад. Луѓето губат свест, паѓаат на земја со крик и започнува тоа грчевито тресење на екстремитетите. Меѓутоа, постојат многу епилептични напади, над 30, така што некои од нив може да бидат и неприметливи за околината. Може ли со некого да седиме, например да пиеме кафе, и тоа лице да има епилептичен напад, а ние да не забележиме дека се случува некаков проблем? Може да се случи, иако сите кога зборуваме за епилептични напади, мислиме секогаш на овие големи напади со тресење, меѓутоа, например, абсенсните напади или тие се викаат мали петит мол напади, тие се карактеристични за детска возраст и тоа во школска возраст, тие се генетски наследни и тука едноставно дечињата прекинуваат со активноста со која што се занимавале до дадениот момент, баш се исклучуваат, тоа трае многу кратко. Се загледуваат во една точка. Да, неколку секунди, тоа е нападот, тоа е губењето на свест. Тука немате моторни манифестации или ако има, тие се доста суптилни како трепкање со око или благо вртење на главата, што нема да се препозна и тоа е всушност тој напад. Лошото е што тие може да бидат многу чести. Например, во текот на денот може да се јават многу напади, да кажеме 50. И тогаш овие деца имаат проблем во интегрирањето во смисла пратење на школските активности или во социјалните моменти потоа и затоа често се мисли дека нели се работи за некој нарушување со ментална ретардација и така натаму, меѓутоа тоа не е точно, тоа се само епилептични напади што треба да се стават под контрола. А како родителите да забележат дали се работи за епилептичен напад, кога детето се загледува во една точка или пак може би е тик? Да, токму така, кога се загледува во една точка, односно бива отсутно. Значи, едноставно прекинувате со активноста и за кратко време продолжувате без детето да се сеќава што се случило. Би го заприметиле родителите сигурно, барем како чудно однесување или отсутност, или мајките сигурно го заприметуваат секој детал, секое движење и тогаш се обраќаат на лекар и се дијагностицира овој тип на епилепсија и она е обично наследна. А може ли свеста да биде само делумно изменета, например како во сон? Или да има некои автоматизирани движења?
Зборуваме сега за другите типови на епилепсија, да речеме некој постојано да си ги мести копчињата или пак. Да, тоа се постојат, значи покрај овие големи напади генерализирани, постојат и парцијални. Тоа значи во некој дел од мозокот, некое жариште се случува епилептичниот напад и зависи од во кој дел на мозокот тоа се случува. Клинички ние го гледаме со таа функција која што во тој дел е одговорна. Тоа што го спомнувате со копчињата, тоа се автоматизми, автоматски движења, така да постојат такви напади. Постојат и многу чудни напади од одредени делови на мозокот кои се манифестираат со мљацкање околу устата. Джвакање? Да. А нема ништо во устата? Да. Така да и они тука свеста кај парцијалните напади не е засегната, не е афектирана, меѓутоа може да биде и тогаш ги викаме комплексни жаришни, комплексни парцијални напади, а и секој ваков мал парцијален напад може да стане голем, да се генерализира. Тоа е доста динамично заболување, динамична клиничка слика. Тие се навистина разнолики, многубројни, преоѓаат едни во други и некогаш се и дијагностички предизвики за лекарите. Докторке, а дали може да има промени во чувството за мирис или пак да се јави чувство на дежаву дека одреден момент веќе сме го преживеале? Да. И тоа да биде епилептичен напад? Тоа е така наречена аура, повеќе е тоа предиктор дека напад ќе следи, предскажувач, се јавува кај една посебен врст на епилепсија, силно е врзан со епилепсија, така наречениот темпорален резен. Аурата е, реков, предвестник на нападот и тоа е единственото нешто на кое пациентот може да се сети подоцна. И да, тоа плејада на симптоми се, еден од нив е чувствување на мириси кои не постојат во моментот или не постојат воопшто, феномените на дежаву и јамаву, веќе тука сум бил, веќе ова се случило, гастрични потешкоти со болка во стомак, некои чувства на делузивност. Халуцинации? Да, така да тоа е таа аура, може да постои без напад, како засебно, исто се третира, така што тоа е прилично разнолико и често непрепознаено. А колкав дел од овие пациенти завршуваат на психијатрија наместо на невролог? Бидејќи можеби мислат дека имаат паничен напад или пак дека халуцинираат нешто? Да, се случува и тоа поради ваквиот иницијален старт, меѓутоа со денешниот арсенал на дијагностика што го постигнуваме, на крај ги дијагностицираме и ги третираме соодветно. Сакам да кажам, не може да се случи толкава грешка пациентот да остане недијагностициран, не би требало барем и не третиран. Бидејќи ако ова го оставиме вака, не само погрешната дијагноза, мисдијагноза, туку и несоодветен третман би го нарушил квалитетот на животот и интегрирањето на пациентот во животот. А дали секој епилептичен напад значи епилепсија? Може ли нападот да биде испровоциран од нешто друго? Да. Не е секој епилептичен напад епилепсија, дури и голем дел од популацијата доживува во животот еден епилептичен напад, меѓутоа тоа не е епилепсија. За да кажеме дека има епилепсија, мора да има повеќе напади, хронично да се повторуваат низ текот на годините. Обично еден напад ако се јави, шансите во следните 2 години да се јави втор или ние викаме рецидив се околу 40%. Меѓутоа после вториот се 80%. Така што втор напад значи сигурна дијагноза на епилепсија и обично тогаш пациентите се поставуваат на терапија. И тоа е епилепсија како болест, значи не провоцирани напади кои што се повторуваат со текот на времето, но има и епилепсија во склоп на некои други болести и таа викаме симптоматска, а оваа другава беше примарна, значи епилепсија како болест. Например, симптоматска епилепсија се случува кај мозочен тумор, еден од најчестите симптоми на мозочен тумор е епилептичен напад, понатака крварење во мозокот, во главата, повреди на главата, воспаление на мозок, тоа е симптоматска епилепсија. И тука треба да го третираме основното, подлежечко заболување, како би ја истретирале и епилепсијата. А може ли падот на шеќерот во крвта да доведе до епилептичен напад или пак нарушените електролити? Да, тоа е многу често и во праксата многу често се соочуваме со такви случаи. Треба секогаш да се мисли на нив, секогаш да се проверува нивото на шеќер во крвта и многу низок и многу висок шеќер знае да даде епилептичен напад, поопасен е нискиот шеќер, бидејќи му е основна храна на мозокот и ако
подолго време остане мозокот без својата храна, тоа подолго значи секунди, може да настане или минути, може да настане трајни оштетувања. Секогаш овој дисбаланс на електролитите на шеќерот е круцијален, бидејќи иако се одстапките мали, многу е важно да се препозна, да се мисли на нив за да се третираат и да завршат без последици. А што е со дехидратацијата и високата температура? Понекогаш се случува луѓе на плажа да добијат епилептичен напад. Да. Дехидратацијата е еден тригер на напади, значи секогаш се препорачува луѓето кои имаат епилепсија, сега зборуваме за тие кои што знаат, си ја знаат дијагнозата, да избегнуваат да бидат дехидрирани, тоа е многу важно и во долгорочниот третман на терапијата. Го спомнавте пливањето, тоа е секогаш интересна тема кога се зборува за епилепсија, затоа што е и ризичен спорт до некаде, да кажам. Посебно внимание му се посветува на пливањето, бидејќи може да настане давење, доколку се случи пациентот да биде под вода. Така. Сега кога зборуваме за тригери, односно што се може да поттикне еден епилептичен напад. Значи споминавте дехидратација, потоа да речеме нарушен сон, ако некој не спие доволно добро, светлина. Нарушениот сон почесто, затоа што нарушениот сон, например, доколку не спиете, тоа значи мозокот не се одмара, односно тој не работи како што треба и тоа е тригер за епилептичен напад. Тоа со светлината е малку, да кажам, поголем мит, затоа што светлината, и тоа не секоја светлина, трепкачка светлина, слики што се менуваат по одреден патерн, по одреден шаблон, тие се виновни и тие може да истрогерираат напад, меѓутоа кај посебен тип на епилепсија, тие ги викаме фотосензитивни и тие се многу ретки, под 5% од пациентите ги имаат. Така што може да биде тригер, но во исклучителни и ретки случаи. А големиот стрес? Стресот не е директна причина за епилептичен напад, затоа што по дефиниција епилептичните напади се неиспровоцирани. Меѓутоа, хроничниот стрес за многу работи доведува, доколку го имаме, не го менаџираме, е причина за многу заболувања кои индиректно можат да поттикнат меѓу другото и епилептичен напад. Во секој случај неговото менаџирање и неговата улога во денешното темпо на живење не е за занемарување. Што е со алкохолот? Алкохолот е добро познат тригер за епилептични напади. Ајде да кажеме, не оди алкохол со епилепсија, меѓутоа одма сакам тука да истакнам, не значи дека луѓето што имаат епилепсија не треба да се напијат чашка алкохол. Тоа е дозволено, да се напие чашка алкохол за ручек или ако имаат прослави да наздрават, тоа е дозволено. Алкохолот има, познато е неговото директно штетно влијание во мозокот и кога не се работи за епилепсија, меѓутоа да, луѓето со епилепсија се особено осетливи. Тој директно може да предизвика епилептичен напад доколку го користиме во големи количини. Индиректно, например, преку, да кажеме, мамурлукот, тој ќе ви предизвика дехидратацијата напад, нема да спиете, ќе пропуштите доза на лек и тогаш се случува да се јави напад. Постои еден ентитет алкохолна епилепсија, таа се јавува кај луѓе кои хронично пијат, меѓутоа исто така и обуставата на алкохол, односно апстиненцијата може да предизвика епилептични напади. Кај некој што редовно пие, нагло прекине. Кога ќе прекине не само наглото, и постепеното одвикнување од алкохол, што секако нели го поддржуваме, може да предизвика појава на епилептични напади. Тие се јавуваат во првите денови, кога ќе се престане со пиење, можат да се јават по неколку, вообичаено се генерализирани, меѓутоа исчезнуваат. Што значи тоа генерализирани? Големи напади. Напади. Не жаришни, туку големи. Она со пат, со губиток на свест, со тресење, такви. Дали постои некаква генетска предиспозиција за развој на епилепсија? Што вели науката? Постои генетска предиспозиција, меѓутоа многу е мал процентот на генетски наследни епилепсии. Ова што го спомнавме претходно за псансната епилепсија, рековме таа е наследна и тоа е точно, меѓутоа мал е процентот на деца што развиваат епилепсија ако нивните родители имаат епилепсија. За да ги охрабрам гледачите, сакам да кажам дека 90% од деца на родители со епилепсија нема да ја имаат.
Секогаш мајката повеќе дава болеста на децата, во овој случај него таткото, и заприметени се почести случаи кај монозиготни близнаци, меѓутоа генерално мала е улогата на генетиката. Тоа е повеќе во некои синдроми. Секој од нас во животот може да добие епилепсија? Може да добие епилептичен напад. Да. Епилептичен напад. Што не значи епилепсија и не се третира. Тоа е многу важно да се потенцира. Да. Сега, што е со децата кои што имаат фебрилни конвулзии, односно грчеви како последица на покачена температура? Дали тоа значи дека подоцна во животот имаат поголема шанса да развијат епилепсија? Да. Ви претходно споменавте високата температура дали е тригер на напади. Фебрилните конвулзии кај деца се обично бенигни, тоа значи безазлена е и причината, безазлена е, односно добра е и нивната прогноза. Фебрилните конвулзии се јавуваат кај помали деца, некаде од 3-месечна до 5-годишна возраст. Се јавуваат во првиот ден од пикот на фебрилната состојба и секогаш треба да се исклучи некое друго воспаление, односно конкретно воспаление на мозокот. Фебрилните конвулзии, рековме, се бенигни, што значи поголем дел од овие дечиња нема да развијат епилепсија. И тоа важи доколку, например, добијат еден напад. Ако имаат серија на напади, односно во текот на првиот ден добијат неколку напади и имаат фамилиарна преоптовареност, тоа значи дека ќе развијат епилепсија. А на која возраст во животот најчесто се јавува епилепсијата? Фебрилните конвулзии, кажавме, се јавуваат кај деца од 3 месеци до 5 години, но тоа не е епилепсија. Епилепсијата во најголем процент се јавува по 20 години, тој процент е некаде околу 75%, меѓутоа може да се јави во било која возраст. Причините се различни. Например, кај помладата популација почесто е оваа примарна епилепсија за која нема некоја позната причина. Односно епилепсијата како болест, да. Додека кај повозрастните пациенти секогаш треба да бараме зошто се јавила епилепсијата. Мозочен удар, од типот на инфаркт или крварење, мозочен тумор, еве го спомнавте дијабетот, осцилациите на шеќерот во крвта, секогаш кај нив повреда, треба да се бара причина зошто се јавува епилепсија. Кога ќе дојде пациент кај невролог и ќе се пожали дека имал епилептичен напад, од каде се почнува со испитувања? Што е најважно да се направи? Па, токму тоа е важно и самата негова појава и поплака дека доживеал напад, треба убаво, детално да ја разгледаме ние како лекари, да разговараме со пациентот и уште подобро со очевидци, дали некој го видел тоа што се случува. Многу е важно што му претходи на нападот, дали вие нешто сте почувствувале или не, како изгледа нападот, што следи после нападот, каква е положбата на телото, на екстремитетите. И тоа нас веќе како лекари веднаш ни дава слика, тоа е епилептичен напад или не, ова е нешто друго. Потоа правиме испитувања, по протокол се прави магнетна резонанца на мозокот, која би ги открила сите мали подробности и детали и дава убава слика на мозочното ткиво и секако ЕЕГ, кој што ја покажува мозочната функција, како мозокот работи. Понекогаш на ЕЕГ кај пациент кој што немал епилептичен напад, ќе се забележат некакви промени, кои што укажуваат на епилепсија. Значи ли тоа дека пациентот има епилепсија доколку не доживеал напад? Може да значи, директниот одговор на ова прашање би бил да, меѓутоа ако се одлучуваме за третман, секогаш треба да не водат бројот на напади. Ако тие се повторуваат, ако се хронични, дијагнозата е јасна и со терапија се почнува. Немање на напад, недоживување на напад или абнормално ЕЕГ, ако тоа ме прашувате, значи дека шансата да добиете епилепсија како болест ви е поголема, доколку ЕЕГ-то е нормално. Значи треба да се има најмалку 2 напада за да се постави дијагноза епилепсија. А кога се почува со третман? Веднаш по вториот напад? После вториот напад. Никогаш после првиот? Може и после првиот, доколку имаме сигурен доказ на МРА, на магнетната резонанца или на ЕЕГ-то, бидејќи и ЕЕГ-то рековме покажува мозочната функција и постојат специфични графоелементи кои што се силно патогномонични за некој вид на епилепсија и кога ние тоа го имаме како доказ, можеме да почнеме со терапија после прв напад.
Сега, на какви несакани ефекти најчесто се жалат пациентите од терапијата? Од антиепилептиците? Да. Може ли да бидат поспани? Може, и тоа е најчест несакан ефект. Се жалат дека се уморни, дека се поспани, дека немаат сила. Меѓутоа, тоа е дозно зависно, додека лекот се воведува и треба да се издржи нормално доколку е подносливо. Секогаш важи правилото за антиепилептичните лекови go low, go slow, значи пополека. Тематски, темелно треба да се донесат до некоја концентрација во крвта каде што пациентот во најдобар случај ќе нема напади, меѓутоа ќе нема несакани ефекти. Значи постепено се воведува? Да. Секогаш треба лекот да се испие во исто време? Па да, треба да се испие секој ден во истото време. Зошто е тоа важно? Затоа што обично антиепилептиците се дозираат 2 пати на ден. Треба да се испијат во исто време затоа што многу ни е важна стабилната концентрација на лекот на крвта. Тоа ниво да биде секогаш исто, како би имал пациентот бенефит, а не би имал сайд ефект, не би имал нус ефекти. И обично пациентите ги подучуваме да го пијат лекот со некоја своја секојдневна активност, како не би го заборавале, пример со утринското кафе, со миењето на заби. Важно е да се пие секој ден во исто време за да се постигне што подобра контрола на нападите. Што доколку се заборави да се испие Доколку апчето? се заборави, шансите да се јави напад се поголеми, не мора да значи, меѓутоа не треба да се практикува скокање на доза. Тоа обично повеќе е проблем кај младата популација, кај тинеџерите и адолесцентите, кои имаат, нели, поинтересни теми за размислување и акција отколку да пијат лекови, се случува, меѓутоа секогаш на контролите ги подсетуваме или со разговор ги враќаме во нивното нормално секојдневие, тоа е пиењето на лекот. Не кај сите пациенти терапијата го дава посакуваниот ефект. Во таков случај дали треба да се даде уште поголема доза или пак треба да се прави комбинација од различни лекови? Мониторирањето, односно следењето на пациентот кога го воведуваме во антиепилептична терапија е многу важно. Правилото е секогаш да пробаме со еден лек, да го донесеме во онаа доза која на пациентот ќе му даде максимален бенефит, најмалку нус ефекти. Тоа е значи монотерапија. Обично пациентите имаат добар одговор, значи некои 80, 60 до 80% ќе реагираат добро. Втор лек воведуваме доколку со максимална или некогаш и над максималната доза од еден лек нема да го успееме тоа да го направиме и тогаш воведуваме втор лек. Тоа обично бива кај така наречените рефрактерни епилепсии, епилепсии кои не реагираат добро на медикаментозен третман. За среќа тие се поретки. Дали препорачувате промена во начинот на исхраната? Има ли вистина дека кето диетата дава добри резултати кај лицата кои што имаат епилепсија, односно зголемен внес на масти, а намален на јаглехидрати? Да, има вистина во тоа и кето диетата е еден адјувантен дополнителен третман што им го советуваме на пациентите, поготово за овие кои имаат резистентна форма на епилепсија. Суштината на тој режим на исхрана е тоа што од исхраната ги исклучувате јаглените хидрати и користите масти и протеини. Тогаш мозокот, бидејќи нема шеќер како своја храна, од мастите ја користи енергијата, односно тие така наречени кетони, и тоа е добро затоа што ја намалува ексцитабилноста во мозокот, што е потребно кај епилепсија. А има ли некои намирници што советувате целосно да се исфрлат од исхраната? Целосно не, нема таква лимитација, но рековме алкохол треба да се пие внимателно, кафења и овие енергетски пијалоци треба да се користат внимателно, шеќерите ги споменавме треба да се избегнуваат, премногу сол треба да се избегнува, дека има лимитација некој што има епилепсија да не користи воопшто некоја намирница, не. Ке ги вклучиме гледачите од овој момент, почитувани емисијата е контактна, ги очекуваме вашите прашања. А советувате ли како дополнителен третман да се зема магнезиум, бидејќи знаеме дека добар за мозокот, добар за сонот, а недостатокот на сон може да биде тригер фактор за појава на еден епилептичен напад, или пак витаминот B6 како е начин за смирување?
Да, апсолутно немаат контраиндикација да се користат магнезиумот и витамините од групата Б кај пациенти кои имаат епилепсија, напротив тие се и потребни. Зошто? Затоа што се тие антиоксиданси, значи делуваат добро врз нервниот систем, го намалуваат негови оксидативен стрес, тој еден процес во самата ќелија која што може да ги убие клетките, да ги умртви, така што оди се препорачува, но никогаш како монотерапија. Да не се залажуваме дека магнезиум и B6 ќе завршат добра работа, односно добра контрола ќе постигнете на нападите без антиепилептик. Колку време пациентите треба да ја примаат терапијата? Дали доживотно? Има ли период кога докторот проценува дека може да се прекине? Така. Обично, зависно, терапијата некогаш е доживотна, некогаш не. Апсолутно имаме право да направиме обид во одредени случаи и ние како лекари да им предложиме на пациентите и тие сами понекогаш бараат да се прекине терапијата. Услов е да се постигне добра контрола, значи да немате напади во некој период измеѓу 2 и 4 години, како би се прекинала терапијата после предходен разговор меѓу пациентот и лекарот, што ќе биде, што се очекувањата, треба да имате нормален ЕГ, нормален електроенцефалограм и по истата шема како сте ги воведувале бавно лековите, по истата да ги исклучуваме. Значи да, тоа постои во праксата. Што ако нагло се прекине терапијата? Еве некош пациентите чувствуваат дека се добро, па може би на своја рака ќе го направат тоа. Да, се случува тоа, поготово пак ќе ги спомнам тинеџерите кои што ќе кажат дека се добри. Ние како лекари сме го постигнале тоа што го сакаме и тие како пациенти го добиле и ќе кажат да, јас сум здрав, зошто да пијам лекови секој ден, ги прекинуваат нагло. Тоа никако не е препорачливо, без контрола, без супервизија од лекар, без негови насмерници, никако нагло, бидејќи тоа може да ги врати нападите и да ги зачести, да се јавуваат со поголема фреквенција. Да ги влоши. Да. А при постепено намалување на терапијата може истите се помали? Не така, многу помали. Може да се случи после прекинување на антиепилептичен третман повторно да се јават напади и тоа значи дека повторно треба да размислиме, поготово ако се повеќе, ако се два, да размислиме повторно да ги вратиме пациентите на терапија. Пациентите кои што се на терапија и ги ставиле нападите под контрола, се охрабруваат ли да ја прекинат? Еве кога ќе им предложите да се прекине терапија, дали некако може би чувствуваат поголема сигурност да си останат на терапијата? Тоа е секогаш интересно во клиничката практика затоа што поголем број од пациентите имаат отпор кога ќе треба да почнат да ги пијат. Меѓутоа, потоа се наоѓаат во таа сигурна зона, ако им се нападите добро контролирани, се чувствуваат безбедно и има пациенти кои сакаат да прекинат, меѓутоа има и онакви кои што се чувствуваат сигурно со лекови, па викаат не, ако не ми штетат, јас лековите ќе ги пијам цел живот. Така тука и тој индивидуален пристап е многу важен. Битно е што сака пациентот, како размислува, што очекува докторот и со заеднички договор, со заеднички јазик избираме начин што е најдобро за пациентот. Тоа е најважно. Не е проблем да ги пијат доживотно? Организмот нема да се навикне на Не е проблем да ги пијат доживотно. Некои епилепсии се третирани доживотно. Така. Да, поготово со денешниот избор на лекови кои имаат многу малку нус ефекти. Сега, кои се алтернативите доколку терапијата не помага? Дали тука хирургијата? Мислите доколку медикаментозната терапија не делува? Да, постојат алтернативи за одреден тип на епилепсии. Хирургијата на епилепсиите е еден сложен начин на лекување на овој проблем. Тоа е така наречена функционална хирургија. Се применува доколку пациентот после 2-3 години не успеваме да му направиме добра контрола на нападите, да биде функционален толку колку што е потребно и не секоја епилепсија се лекува хируршки. Например, услов е таа да е жаришна. Услов е фокусот во мозокот точно да се најде.
некогаш тоа се прави со електроди кои што се ставаат хируршки на отворен мозок, да биде во, например, тој хипокампален дел или темпорален резен и од операцијата пациентот да нема несакани ефекти кои што би го неспособиле. Со операцијата се отстранува еден мал дел од мозокот, така? Да. Жариштето фокусот, жариштето тука каде нападот почнува. Во тој случај излекувањето е конечно? Излекувањето може да се каже дека е конечно, иако може да и после операцијата е потребна примена на антиепилептични лекови, бидејќи нели рековме функционираат нервните клетки заедно, вие ќе го отстраните фокусот, меѓутоа ширењето стои, така што се препорачува и да пијат терапија. А што е тоа вагус нервна стимулација? Вагус нерв стимулација е уште една метода, малку инвазивна, која што се применува за рефракторни епилепсии, значи овие кои не реагираат на лекови, и многу е благопријатна за деца, затоа што со еден девајс, еден пулсен стимулатор кој што се става подкожно на градниот кош, се стимулира вагус, тоа е нерв, најдолгиот нерв кој што излегува од главата, и тој дава импулси во мозокот да се регулира епилептогената активност. Тоа ги намалува и честотата на нападите и тежината на нападите. Би можеле да направиме една цела емисија за овој нерв, за нервус вагус, бидејќи поврзан со многу да, состојби во нашиот организам, така. Кога зборуваме за лицата со епилепсија, дали тие може да живеат нормален и квалитетен живот? Имаат ли некакви ограничувања? Еве да, на пример, можат ли да бидат возачи на автомобил? Да. Може ли да управуваат со моторно возило? Да управуваат со моторно возило. Лимитацијата е во смисло они не може да бидат професионални шофери, да кажеме, возачи на автобус, на камион, не може да бидат пилоти. Меѓутоа не може да работат и други ризични работи, например да работат со високофреквентна струја, да работат во опасни на височини со опасни индустријски машини, а возењето секако им следува на пациентите со епилепсија, и тоа е во секоја земја законски регулирано. Колку време не треба да имаат епилептичен напад за да можат? Тоа е различно. Секоја земја си има своји регулативи. Кај нас ние имаме, значи во законот за безбедност на патиштата постои еден правилник за здравствените состојби на идните возачи. Во тој правилник е вметната и епилепсијата. Веднаш сакам да кажам дека не е единствена, има многу такви состојби. Она што ја прави посебна е затоа што епилепсијата е почеста кај помладата популација која претендира да управува со моторно возило, па затоа се доживува така малце погласно од другите, иначе тука има многу болести. Нашиот закон е деците ни вели дека 2 години не треба да имате напади за да почнете да управувате автомобил. Кај нас е 2 години, има земји каде што е тоа многу по едноставно, намалено на 6 месеци на 1 година, меѓутоа со оглед па и на безбедноста во нашиот сообраќај и 2 години има смисол. А што доколку возачот на автомобилот почувствува аура дека ќе добие епилептичен напад? Па додека автомобилот во движење, например. Тоа би можело да биде и добра околност, бидејќи рековме аурата е предиктор, значи да, ќе се случи нешто, може и да не се случи напад, меѓутоа може и да се случи, и најдобро е тогаш шоферот, доколку е тој возач, за таква ситуација зборуваме, да го паркира автомобилот на сигурно, на безбедно место и себе си да се осигура. Тоа би значило да го одврзе појасот, да се постави на бок, под главата да постави нешто што стимулира јасток, перница, некој мек предмет, за да, ако се случи напад, да биде обезбеден. А како да постапиме доколку некој пред нас падне и има таков голем епилептичен напад, со тресење на тело? Да, тоа секогаш изгледа... Обично луѓето најнапред се обидуваат да го извадат јазикот. И тоа е многу погрешно. Кога некој доживува таков генерализиран голем напад,
пред очевидци, тоа е прилично драматично и често пати се заборава што треба да се направи или се прави нешто што е погрешно, како ова со јазикот. Значи, тоа е ситуација кога имаме човек што ја губи свеста, паѓа на земја со крик грчевито, почнува да се тресе. Она што ние би требало да го направиме да ја осигураме неговата безбедност. Тоа значи да ја елиминираме секоја опасност од неговата околина, да тргнеме предмети од кои што пациентот би можел да се удира и да се повредува, и исто треба да елиминираме гужвата, публиката која секогаш сака да го прати настанот од страна и смета. Понатака треба да го гледаме нападот, колку трае, што се случува, каква е положбата на телото, на екстремитетите, да не го притискаме, да се обидуваме со рака, и тоа е тотално погрешно. Тоа е тотално погрешно затоа што те се премногу јаки контракции на мускули. Мислам, кога телото во епилептичен напад се тресе, тогаш може да се кршат екстремитети, коски. Ние не можеме со допир или со стискање да го превенираме нападот, тоа нема да се случи. Исто е многу важно да останеме со пациентот се додека тој не си ја поврати свеста, не стане респонсивен, да ни одговара на прашањата. Дополнително како можеме да му помогнеме, например, не знам, ако носи очила, да ги тргнеме од главата, да му ставиме нешто под главата меко, да не ја стискаме, да не ја фиксираме главата, да го ослободиме од кошули, од марами, од вратоврски, и на крајот на криштата помош, и ако не знаеме што да правиме, ништо да не направиме, да повикаме брза помош. Тоа што го спомнавте со јазикот е многу погрешно. Тука само можеме да го... Што е толку спорно во тој момент? Значи, спорно е затоа што вие имате грч. И во тоа се вика тонична фаза од нападот, кога пациентите го гризнуваат јазикот. Тоа е грч, стегната е устата, вилицата. Вие не можете форсирано да ја отворите, само ќе го повредите него или ќе се повредите себе. Само треба пациентот да се постави прво да почекаме нападот да терминира, контракциите да се смират, и да го свртиме во бочна положба. Така му ги ослободуваме дишните патишта. Луѓето мислат дека кога тоа ќе го прават, дека му помагаат на пациентот да дише. Не, тоа е заблуда. Така убаво што се разјасни овој мит. А што да се направи отпосле, кога пациентот ќе дојде при свесност и уште е збунет? Да, после вакви напади пациентите се збунети, конфузни, имаат главоболки. Значи, ние треба да останеме, доколку сме очевидец на напад, треба да останеме до самиот крај, додека пациентот не почне со нас да комуницира, да кажам, свесно. Тоа не е веднаш, тој ќе биде збунет. Може да биде агитиран, односно тоа не е агитација, него повеќе он е исплачен што се случува. Треба да го умируваме, да повикаме некој негов близок, затоа реков да елиминираме таа гужва, таа публика околу, да го прашаме едноставни прашања, да видиме дали е респонсивен. Например, ако минута време после смирување на нападот, тој не ни одговара, односно не е при свест, треба да се повика итна помош. Има паметни јалки под апликации на мобилни телефони кои што би ги алармирале блискиот на тој што има епилептичен напад, доколку се случи тој напад и е сам во домот. Дали тие се користат и се навистина од помош за семејствата, каде што има лице со епилепсија? Да, тоа е повеќе, постојат такви апликации, да, секако дека тие се добри, затоа што со еден клик вие имате увид, например, што ви ги тригерирало нападите, па тоа ќе го одбегнувате. На некои апликации нападот може да се сними, па вие потоа ќе му го покажете на својот лекар. Ремајндер или подсетник за земањето на терапија постои. Моето искуство вели дека не се доволно користени. Не имавме порано еден така класичен начин, пациентите водат дневник за напади, си ги запишуваа како на календар нападите и така имавме увид колку се чести, што се случува. Денес оваа технологија секако е многу полесно и тоа што викате ќе алармира дека нешто се случува, ќе има придружба, ќе може да се реагира ако е потребно. Младите често пати, имаме гледач, па потоа ќе продолжиме онаму каде што запревме. Добар ден. Добар ден. Поздрав многу до докторката и до емисијата. Ви благодарам. Почитувана докторка, само да прашам, јас имав проблеми порано фенобарбитон од Загребскиот плива, го пиев скоро 30 години, пациент сум, тоа диагностика се. Исто и со пругата.
Значи, нападите се средени, али ме тера постојано на исплачување, да се исплачам, ме среќате, ако ќе се исплачам, како нешто да ми се симнало нешто мене од нервниот систем од главата. Чувствувам од време на време некој зашеметеност, на невролог ми дадоа некој лек да го пијам, то се вика вимпоцетин, оти чувствувам вртоглавата. Од кој примни вакцината на AstraZeneca, јас имам постојано вертиго, вртоглавица. Ако би можеле да ми помогнете нешто, да не е поврзано со епио, јас си го пијам фенобарбитонот и понатаму, али до сега, фала му на Господа, немам нешто несвестици, такви работи. Думата ми е само исплачувањето, то ме тишти многу. Лек некој што може да ми окажете, не е битно ако е јавно, што ќе ми поможи да се смири вертигото. Пета Шеркот, неврологот, ми го прекина научно во ред, едното во не ми работи, нешто што рамнотежата маки одбре секундарни тие се вртоглавице во пределот на коренот на носот. Тоа е тоа. Друго не би може чудо што да кажам. Ви благодарам за вклучувањето во денешната Телма амбуланта. Какви насоки би му дале на гледачот? Вака, прво, него го плаши, го мачи вртоглавицата што му се јавува. Вртоглавицата не е нуспојава од лековите што ги спомна, што ги пие, кажа дека не слуша на увото и тука е проблемот. Значи, со вртоглавицата, најчесто вртоглавицата која ќе се јави, поготово вака ако долго трае, она не е опасна и не сугерира некое невролошко заболување, така што тука е проблемот. Значи во средното колку е оштетен слухот, се става и апарат за слушање, така исчезнуваат вртоглавиците, или ако е проблемот во внатрешното уво, се прават маневри со главата за да се ајде да кажам, доведе центарот за рамнотежа во ред. Така да тоа е по однос на вртоглавицата. Фенобарбитонот го спомна дека го пие многу долго и тоа се случува со многу пациенти. Некако се припишува по дефолт цело време, или ајде ова што викате да сме сигурни со лекот е добро. Тоа е грешка. Прво, тоа е многу стар лек, веќе напуштен, има многу подобри лекови доколку треба да третираме епилепсија. Овој пациент спомна дека нема напади, така под знак прашалник е дали воопшто лекот треба да се пие. Секако тоа треба да се консултира со својот лекар, со својот невролог, барем тој кој што му го препишува, и да се види реалната употреба од примањето на лекот. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте. Ќе ве молам, ако сакам да поставам некои прашања. Повелете. Во врска со епилепсијата. Јас сум зависник од лекарствата за епилепсија. Колку време ги пиете? Па ги пријам пред 2 години ми се јави таа. Така. Имав една незгода, паднав незгодно од кров. И ја повредивте главата, предпоставувам? Не ја повредив главата, баш не удрив баш на главата директно, него на рамото. Ама ја допрев и земјата со главата. Не имаше некои големи последици на главата. Но од тогаш имате епилепсија? Не одма не се јави, така, него добро. после извесен месец, два се јави таа. Кое е вашето прашање? Ме интересира дали како треба да се чувам. Дали можам да уживам по некоја ракија, например, со друштво. Така. Така. Во однос на животниот стил имате прашање. Што можете да си дозволите, а да не ви создаде проблем? Во тој однос. Дали може да ги... дека сонвам многу. Некој соној кој што не се баш во реалноста. Така, ви измачувате лоши соништа. Чудни цвеќиња, се најдувам во некоја празен простор, барам некој, не можам да го најдам. Така нешто. Така.
Ви благодарам што се вклучивте во денешната Телма амбуланта, што го споделивте вашиот проблем, и докторката што ќе советува во вашиот случај. Да, овој гледач начина на тема што ние спомнавме, вреди да се спомне, тоа е епилепсијата при повреда на главата. Значи тој имал пат, ја повредил главата и поради повреда може да се јави симптоматска епилепсија, затоа што се повредиле, имате епилептични напади. Тие напади се третираат, дискутабилно е прво дали треба да се третира профилактички, ако нема напад, дали да се даде, тоа е дискутабилно, ајде ќе кажеме дека овде е оправдана употребата на лековите. Доколку се јави во првите минути веднаш по повредата, лек се дава веднаш. Доколку се јави во првите 7 дена, тоа е рана појава на епилепсија, исто се третира, и ако се јави после 7 дена од повредата, тоа е доцна и тогаш лек се дава. Тие лекови обично се пијат 6 месеци. Сега овој гледач спомна дека ноќе сонува. Дали тие соништа се некако вид на напад или не, тоа треба да се разграничи. И доколку не се, лековите може и постепено да се прекинат. Значи, преглед треба да се направи, дополнителен. Да. А во однос на исхраната, дали праша дали може ракијичка да се напие со друштво? Рековме 1 до 2. 1 до 2 максимум, така. Младите често пати земаат алкохол кога ќе излезат, и претпоставам дека тоа им може да им биде некој од тригерите за епилептичен напад, но истовремено и чувствуваат страв да не им се случи епилептичен напад во јавност. Дали може би затоа понекогаш тие се и депресивни или самата болест ги води кон депресија? Не, болеста не води кон депресија, мислам ако зборуваме за патофизиолошкиот механизам на настанување, во смисла ако имате епилепсија, дали вие поради истите причини имате депресија. Би сакала да потенцирам дека епилепсијата не е ментална болест. И луѓето што имаат епилепсија немаат никаков проблем со когниција, со меморија, со афектот, со расположението. Она што нив ги прави анксиозни и депресивни е токму стравот. Дали ќе имам напад на јавно место, дали ќе имам напад во училиште, дали ќе имам напад било каде што не треба, што ќе се случи, како ќе ме гледат, тоа ги прави нив анксиозни и депресивни. Или анксиозни или депресивни. Стигмата околу оваа болест се уште струи, веројатно секогаш ќе струи. Меѓутоа сакам да кажам дека луѓето кои што имаат епилепсија апсолутно можат и треба да живеат нормален живот. Да се женат, мажат, да раѓаат деца, да засноваат свое семејство. Жените може да се реализираат во мајчинството? Апсолутно може, да. А што е со 8-часовното работно време пред компјутер? Не е причина не може да биде причина за епилептичен напад. Се советува доколку лице кој има таква фотосензитивна епилепсија работи 8 или повеќе часа пред компјутер, се советува мал одмор, носење заштитни очила, да се избегнува гледање во трепкава светлина или патенаш слики кои што се менува. Иначе дека не сме да работи 8 часа пред компјутер, не. Има некои професии кои што не смеат да ги работат? Луѓето со епилепсија, да, ги спомнавме, не смеат да бидат професионални возачи, пилоти, опасни машини, тоа не смее да го да работат на скела, претпоставувам. Да, бидејќи опасноста од пат е голема. А спорт? Спортот, бидејќи спомнавте пливањето, може да биде ризично. Пливањето е малку посебна категорија кај епилепсијата, да, поради давењето. Генерално, луѓето кои што имаат епилепсија треба и може и треба да се занимаваат со спортска активност, затоа што спортот го подобрува менталното, физичкото здравје и кај општата популација, па поготово кај луѓе кои што имаат епилепсија. Особено спортови што носат мал или среден ризик, апсолутно може да ги практикуваат. Треба да се избегнуваат високоризични спортови, например скуба дайвинг, скокање од параглајдер, тоа треба да се избегнува. Пливањето е малку специфична категорија, специфичен спорт, затоа што постои опасност од давење и се препорачува, тука има одредени рестрикции, прво да се плива секогаш во друштво, да се плива со некој што ви под надзор, да се плива, например, прево базени, него на отворено море или во езеро, да се користи заштитна опрема. А има ли некои
совети што ги давате во однос на домашното функционирање, на пример дали да се капат во када или во туш кабина, има ли некои такви правила? Па има препораки, не се тоа правила, ќе кажам, тоа се препораки. Например, се препорачува туш кабина наспрем када поради овој момент на потенцијална опасност од давење. Се препорачува да кажеме додека пациентите со епилепсија се бања да не ја заклучуваат вратата од тоалетот, да се користат завеси не стаклени или пластични затварачи на туш кабините, да можат да седнат. При неконтролирани напади да имаат секогаш надвор некој кој ќе им помогне, или када ако користат, например, не треба нивото на водата да биде над главата, да биде некое по-ниско ниво на вода. А што е со оние кои што имаат невидливи епилептични напади? Што кај нив се советува? Има ли кај нив некои препораки? Има нели автоматизирани движења? Да, видете, секогаш овие генерализираниве големите напади на кои што најмногу им посветивме внимание, тие се поопасни. Например, не може парцијален напад каде што не губите свест жарешен да ве предизвика повреда. Овој првиот може повеќе. Така што овие препораки и ограничувања повеќе се однесуваат на лица кои што имаат генерализирана епилепсија или во ние викаме во анамнезата, во историјата на болеста податок дека после парцијален напад тоа се случува, се генерализира. Јас ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма амбуланта, на вистина прекрасни појаснувања на оваа сложена тема. Ви благодарам и вас и се надевам дека бевме корисни за гледачите и дека нешто од ова ќе применат и ќе им биде подобро. Јас ве очекувам повторно во студиото на Телма. Секако ви благодарам. Почитувани, ви благодарам и вам за вниманието со кое што наследевте и ви посакувам пријатен ден.